Ова сообраќајна незгода во која што имаме жртва, 27-годишно момче од Битола, се случи рано утрово во 1:40 на регионалниот пат Охрид Свети Наум на клучката за комплексот Инекс. Во незгодата учествувале три патнички моторни возила со битолски регистарски ознаки, второто возило со охридски и третото возило со прилепски регистарски ознаки. Во незгодата покрај починатиот имаме и тешко 5 повредени лица, кои што се пренесени во болницата Свети Еразмо, во општата болница во Охрид, а дел од нив потоа се транспортирани на клиниките Мајка Тереза во Скопје.